Деновиве се одвиваат подготовките за третиот натпревар во планинско трчање Градче Трейл Ран, чиј организатор е Друштвото за спортови во планина МТБ Исток. Трката ќе се одржи на 3 ноември, а стартот е закажан за во 11 часот од паркингот пред мотелот Градче. Должината на патеката е 13 километри со вкупна висинска динивелација од 660 метри, опфаќајќи ги прекрасните предели на браната Градче, селата Горно и Долно Градче, како и водопадите на Голема река. Трката има за цел да ги промовира убавините на браната Градче и Осоговијата, како и да придонесе за развој на планинското трчање и спортот, воопшто да биде поттик за младите генерации да се занимаваат со спорт. На минатогодишното издание учествуваа 190 натпреварувачи, што е извонредна бројка за ваков настан, а годинава се очекува да учествуваат уште повеќе натпреварувачи. Како подготовка за планинското трчање, членовите на Друштвото МТБ Исток во недела на 27 октомври ќе се придружат на еколошката акција на компанијата Amphenol Technology Македонија и Здружението Не биди ѓубре и паралелно со маркирањето на патеката ќе ја чистат околината на водопадите на Голема река, каде што минува и самата патека на трката. Од МТБ Исток упатуваат отворена покана до сите спортисти, рекреативци и граѓани на Кочани да дојдат како натпреварувачи или како публика и да бидат дел од еден убав настан полн со позитивна енергија.